Вашата главна политичка мантра овие денови и недели се вика предвремени избори, и тоа сега и веднаш. Колку е политички примерно во услови на влада која што туку доби потврда, мнозинска потврда во парламентот, да барате предвремени избори? Кога велиме предвремени избори, се сложувам со вас, но на вториот дел, сега и веднаш, јас сум апсолутно свесен дека тоа сега и веднаш не значи денеска или утре дека ќе имаме предвремени парламентарни избори, но мораме да почнеме да размислуваме за тоа. Да размислуваме, да предложиме еден концепт кој што цениме дека ако навистина дел од партиите во парламентот се искрени, би можело да го прифатат. Од друга страна, мислам дека граѓаните ќе го поздрават, а тоа е намалување на бројот на пратеници, бидејќи можеби 120 е преголем број, да биде, да речеме, 90 како словенечкиот модел и една изборна.